Минатата недела во спортската сала на основното училиште Партеније Зоографски како редовна тренинг сесија се одржа семинар на за джит кундо, само што на оваа тренинг сесија присутува од цела Македонија. Некој наредниот прилог бе поведен и еден интересен спорт, а ќе биде и најава за гостувањето на Ивица Алексовски, тренерот по джит кундо. Удари, зафати, полуги, па дури и борба на земја. Сите овие се дел од една борбена вештина која веќе неколку години се практицира во Македонија со докажан успех. Станува збор за джит кундо, вештина произлезена од селектирање на најдобрите делови од различни дисциплини, применувајќи ги во ситуации што е можно поблиски до реалните. Пред неколку денови, во спортската сала на основното училиште Партеније Зографски, како редовна тренинг сесија се одржа семинар за джит кундо, само што на оваа тренинг сесија присуствуваа учесници од повеќе градови во Македонија. На семинарот, учесниците имаа можност да се запознаат со нови и интересни начини за напад и самоотбрана, кои јас не ги познавам, па ќе го оставам тренерот Ивица Алексовски да ви појасни за што поточно станува збор. Денеска овде имаме еден прв семинар, значи воден од моја страна. Собрани се сите клубови од Македонија. Значи тематиката е джит кундо, односно техниките за стрит файт. За разлика од боречките спортови, како што напоменавте, ова е боречка вештина, значи концепт и филозофија на борба, наречен The Strongest, а работен според концепт и филозофија на борба по джит кундо, односно по тие принципи што ги направил мајсторот на најголемиот мајстор на боречките вештини Брусли. Значи денес овде се собрани и постари и понови членови, значи воедно и да се дружиме и да научиме нешто за да може да го развиваме во што можеме повеќе ни Скопје ни Македонија. Денес овде имаме околу 40 и 50 учесници, требаше би бројката поголем од оправдани причини некој не присуствува предежно надвор од Скопје. Каде надвор од Скопје можеме да се сретнеме со оваа боречка вештина? Значи надвор од Скопје сертифициран клуб со сертификати самите инструктори, тоа е во Велес и во наредниот период треба да се организираме семинари од другата недела за инструктори кои ќе траат некој дека пола година, година. Значи би требало да отвориме клубови во Охрид, во Битола, во Прилеп, Кавадарци и Неготин. Е сега, за оние заинтересирани кои на пример не се од овие веќе напоменати градови, како можат да дојдат до информација во врска со джит кундо? Дали постои интернет страна или некое друго средство за информирање? Значи, пред се да ги запознам гледачите дека во Скопје веќе има неколку клубови. Тоа е клубот, значи кај мене има три групи во населбата Кисела вода и еден клуб имаме во населбата Ново Олисиче во основното училиште Лазо Ангеловски. Имаме исто така интернет страна, пошто во последно време тоа е малку така попопуларно. Тоа е jkdmk.com, така да сите што се заинтересирани за оваа вештина може да посетат сајтот. Имаме слики, клипови. Во наредниот период ќе имаме една реконструкција на самиот сајт. Сакаме да го збогатиме, да секој некој што ќе влезе, буквално 100% разбере за што се работи. Што ќе имаме денеска можност да видиме, што ќе практицираат самите учесници? Значи денеска ќе практицираат замислен семинарот, има повише покажувања со по неколку минути изведување, со тоа што доле после тоа добиваат едно CD кај што можеше дома материјал да го вежбуваат. Денеска ќе се запознаат со, значи со клинч, ќе се запознаат доле со граплинг, една две комбинации, некои дрилови, значи динамички дрилови, динамички вежби со ножеви. И во вториот дел ќе имаме еден специјален гост, кој ќе биде мојот пријател Ватко Стојковски, кај што ќе демонстрира некои работи со биоенергија, со енергија за да се запознаат учесниците од моите клубови што е всушност енергија, што цело време ја збориме на тренинзите, што не може да видат. Во останата дел семинарот ќе се обработат исто техники од джит кундото, пресретнување, деструкција, влез во напад и така натаму. Од кои се елементи е составена оваа вештина? Чи овој концепт е составен од поише боречки вештини. Земено е тоа што ни е потребно во процент колку што ни е потребно. Значи имаме долови од бокс, кикбокс, тајбокс, винг чунг, сават, че тоа е француски кикбокс, филипински боречки вештини, а највише тука е од нив е застапена кали, кино мутај, бразилска џуџица. Значи све што ние доле да кажам граплинг, имаме џуџицу, џудо, борење, грчко-римски стил, самбо. Значи еден комплекс е направен каде што земено е тоа што ни е потребно, тоа што не ни треба отфрлен. И джит кундото представува еден процес не на прибирање, туку на отфрлање на работите
за да на крај да кажам текот на вежбањето ни остане тоа што ни е нас најпотребно. Со цел да ви презентирам колку е лесно да се практикува оваа вештина, си земав слобода и јас да учествувам во една од вежбите кои беа прикажани на семинарот. Навистина е едноставно и применливо, а особено е корисно за припадничките на женскиот пол. Техниките кои се учат за само неколку минути би можеле да бидат особено корисни кај девојките во овие несигурни времиња. Тука е и аспектот на физичката кондиција. Тренинзите, покрај борбените делови, во себе опфаќаат и делови за аеробен тренинг кои секогаш е добре дојден ако сакаме добра линија. Да не должам многу, она што јас го видов на семинарот, навистина вреди да се пробаме.